Хотелиерите сугерираат до месец мај да се одложи спроведувањето на новиот закон против пушење кој треба да стапи во сила од 1 март годинава. Сметаат дека е пребрзо имплементирањето на вакво законско решение околу кое се кршат и угостителите и хотелиерите, кои се обидуваат да се усогласат и да изградат заеднички став со кој ќе настапат пред владата. Се до тогаш, ако тоа го направиме сега, ќе биде ригорозно. Мартот има уште ладни денови, каде што тие ќе треба да излегуваат надвор, пошто такви тераси немаме отворени од три страни и е невозможно да се загреваат на температури од 0 степени. И ето може да се каже дека ќе бидат на еден начин дискриминирани, но додека се најде тој прав начин, ќе мора да се одложи законот. Македонија има закон против пушење кој се спроведуваше не повеќе од 2 години и тоа селективно. Новото законско решение треба да важи подеднакво за сите. Децидни се хотелиерите, кои се подготвени да инвестираат во скапи филтри и системи за прочистување на воздухот. Укажуваат дека една од критиките кои ги добивале од странците се однесувало токму на претераното пушење во хотелско-угостителските објекти. Поголем дел од странците имаме критики дека премногу се пуши дури во тие отворени простории што ги рачунаме отворени, е често пати зачадено, загушливо и така натаму. Значи мора да има некаква средина и мора да се направи тој закон што ќе вие за сите и ќе биде подеднакво за сите, така ќе добиеме подобри оценки од странците, така ќе имаме повеќе странски гости. Сложено е прашањето, не е лесно за да се реши и може само да се поучиме од како е тоа решено на Запад. Почна и тие со дел пушење, дел не пушење, но на крајот дојде да не се пуши 50 метри од влезните врати. За волја на вистината, најбројни гости во туристичките центри се гостите од Турција, Србија, Босна, Црнагора, кои димат како фабрички оџаци. А и македонците не се ништо посовесни. Кај нас 45% од возрастната популација се пушачи. Затоа мора да се најде решение кое ќе биде во интерес на сите, велат хотелиерите. Инаку законот предвидува целосна забрана за пушење во сите затворени јавни и работни простории, како и во приватните возила доколку внатре има дете. Пушењето ќе биде забрането и во објекти за сместување, угостителски локали, пазари, јавен превоз и административни институции. Физичко лице затекнато како пуши на забрането место ќе се казни со 150 до 300 евра, а за правните лица казните изнесуваат од 2000 до 5000 евра.